во Дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Се поинтензивна е промоцијата на најголемиот македонски туристички центар. Ниту заладувањето, ниту пак дождовите не ги спречија домашните и странски туристи да го изберат Охрид за викенд дестинација. Околу 50 лица зедоа учество на традиционалната манифестација Игри без граници за глуви и наглуви лица која викендов се одржува во Охрид. Денеска е 10. септември, светски ден за прва помош. Трошоците на живот во месец август биле поевтини од лани истиот период, но и од претходните два месеци од оваа година. Во организација на Завод и музеј од Охрид беше отворена самостојна изложба на турскиот уметник Мустафа Џевад Аталај. Покрај ова во Дневников избор на вести од меѓународниот спорт, но и избор на вести од светот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Охрид како македонски Сентропе, туристите ја интензивираат промоцијата на нашиот бисер. Цените за живот пониски во август од лани, но и од претходните два месеци. Пожар во Бангладеш, 15 загинати. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија У2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2. Се поинтензивна е промоцијата на најголемиот македонски туристички центар. Споредувајќи го Охрид со Сентропе, тоа е вистинска сензација за туристите од различни страни на светот кои повторно и повторно се враќаат во градот со најстарата култура и езеро. Изборуваат за него со вистинска топлина и умешност. Најчесто ги користат зборовите кој бил тука знае, а Господ знае најмногу за ова убавина, Божја убавина која тој сам ја створил. Промоцијата на Охрид во светски рамки не запира, напротив добива кулминација во успешната широко распространета призма низ која Охрид е македонскиот Сентропе, храната автентична и бесконкурентска, манастирите и црквите дар од Бога, а езерото непроценлив и единствен недопрем бисер. Најчесто ги користат зборовите кој бил тука знае, а Господ знае најмногу за оваа убавина, Божја убавина кој тој сам ја створил. Ова е место каде пауните пеат, а луѓето се дружат и сакаат. Со овие зборови туристите кои доаѓаат во Охрид ја започнуваат и завршуваат својата приказна за нашиот град. Инспирацијата на зборови кај нив нема крај. Со топлина и вистинска умешност при секоја средба со камера го опишуваат својот престој токму тука, во градот, со најстарото езеро во Европа. Oh, it's very nice here, yeah. Прекрасно е. Не можам да се одлучам што повеќе ми се допаѓа. Дали водата, културата, традицијата, храната или пак луѓето. Доаѓам од Норвешка и секогаш на моите пријатели и колеги им раскажувам за ова место, кое за мене е вистински рај на земјата. Читав на еден британски сајт дека го споредуваат со Сентропе. Не сум била таму, ама гарантирам дека тука повеќе би уживала. Really beautiful. Yeah. What do you like the most here? Овде е многу убаво. Доаѓам по петти пат и прекрасно се чувствувам. Езерото, храната, луѓето се ми се допаѓа. Дополнително ми годи и климата, а и тишината на ова место кое ми создава неверојатен душевен мир. Често ги посетувам црквите. Оваа култура и традиција ме воодушевува. Уживам максимално. We've never been in Macedonia before, but we've been in Serbia, Croatia. Пред неколку години слушнав за ова место. Сум бил и во Хрватска, Црна Гора, Србија. Ама ова овде не се споредува. Овде Господ си играл со боите и природата. Луѓето се пријателски расположени. Храната одлична. Пак би се вратил овде. И тоа уште во зима. Само што стигнав, ми раскажуваа за ова место. Гледав и на јутјуб за ова убавина. Спремна сум да истражам се за кое другите ми зборуваа. И мислам дека ќе имам доволно
време за тоа. Возбудена сум и едвај чекам да се запознаам со легендите кои кружат за Охрид. Оваа сезона е можеби и најдобра во последните пет. Она што е најпозитивно е дека Охрид од година в година станува вистинска сензација. Во Охрид гости доаѓаат од најразлични страни на светот и сите го делат истото мислење, а тоа е дека повторно и повторно би се вратиле на ова место, кое за нив е вистинско доживување и уживање. А има ли подобра промоција на едно место од задоволни и воодушевени туристи? Ниту заладувањето, ниту пак дождовите не ги спречија домашните и странски туристи да го изберат Охрид за викенд дестинација. Попладне во шеталиштето ке е од покрај езерото, како и многобројните кафулиња и ресторани покрај обалата, беа преполни со туристи кои уживаа на денешното сонце, која за среќа возможи убав саботен ден. Интересно е тоа дека и во септември во голем број застапени се и туристичките групи кои ги има скоро секој ден. Тука не изостануваат норвежаните, холандјаните, турците, а денеска голем број посетители имаше и од Грција, Јапонија и Кина кои го шета и истражуваа градот. Ако дозволат временските услови, оваа сезона би можела да изненади и да заврши ден подоцна од планираното. Од досега објавените податоци од сезоната годинава задоволни се и посетителите, но и угостителите и хотелиерите. Околу 50 лица зедоа учество на традиционалната манифестација Игри без граници за глуви и наглуви лица, која викендов се одржува во Охрид. Васко Марков, председател на Националниот сојуз на глуви и наглуви лица на Република Македонија, истакна дека Меѓународниот ден на глувите лица 28 септември го одбележуваат малку порано, за да го искористат топлото време. Овие игри се дел од активностите на глувите лица, кои се во програмата за спорт и рекреација и кои се доста важни за нивното меѓусебно дружење. Инаку во Охрид има околу 140 граѓани кои се регистрирани во локалното здружение на глуви и наглуви лица. Викендов во Охрид се одржува традиционалната манифестација Игри без граници за глуви и наглуви лица. 28 септември е меѓународен ден на глувите лица. Ние го одбележуваме малку порано за да го искористиме топлото време. На манифестацијата учествуваат околу 50 учесници од сите 18 градски здруженија од целата земја. На Игрите без граници е доста интересно, учесниците се надпреваруваат во повеќе категории, а за најдобрите секако следуваат и награди. Истакна Васко Марков, председател на Националниот сојуз на глуви и наглуви лица на Република Македонија. Секогаш ние редовно ги правиме овие игри, секоја година поинтересни, да бидат забавни, тоа се активност на глувите лица и ние тоа ни е во програмата за нашата спорт и рекреација. Важни за дружењето меѓу глувите лица. Марков истакна дека овој светски ден се одбележува со цел зголемување на свеста кај луѓето за овие лица кои се различни од повеќето, а чиј најголем проблем представува комуникацијата и достапноста на информации. Еве гледате, од самите снимки можете да видите, сите се насмеани, задоволни. Дури плачат од радост, од што е интересно и забавно. И плюс имаме голема среќа. Вчера беше многу лошо времето и се мислевме дали игрите како ќе ги организираме, меѓутоа ете времето му се насмевна на глувите, се поправи па така да ги реализиравме сите игри кои што ги имавме замислено. Инаку, организатор на манифестацијата Игри без граници, Националниот сојуз на глуви и наглуви лица на Република Македонија. Денеска е 10. септември, светски ден за првата помош. Обштинската организација на Црвениот крст како организација која гледа на децата како провайдери на прва помош и препознава дека истите сочинуваат голем процент од популацијата која добива прва помош. Во случај на ургентност, денешниот ден ќе го прослави утре, со почеток од 11 часот на площадот Свети Климент Охридски, преку јавни и едукативни презентации токму на оваа тема.
Повеќе од 150 години Црвениот крст и Црвената полумесечина се лидер во светот во обезбедувањето на обуки и реализација на активности од областа на првата помош. Во 2014 година обучени се повеќе од 15 милиони луѓе низ целиот свет во 116 национални друштва на Црвениот крст. И Црвен крст Охрид како едно од своите приоритетни залагања го има ширењето на знаењата за првата помош особено меѓу младите. По тој повод и одбележувањето на овогодишниот свет Ден за прва помош 10 септември, ден за промовирање на знаењата и вештините за првата помош, за придонес во промените за проширување и подобрување на обуките за првата помош, како хуманитарен чин и клучна компонента за еден посовремен и поширок пристап. Тоа е прилика да се допре до пошироката јавност, во обид да го промениме начинот на кој размислуваме за првата помош, велат од Црвениот крст. Оваа година главна тема ќе биде првата помош за и од децата. Црвен крст Охрид гледа на децата како провајдери на прва помош и препознава дека истите сочинуваат голем процент од популацијата која добива прва помош во случај на ургентност. Децата се значаен дел од заедницата и имаат способност да бидат инволвирани во спасување на живот и на своите врсници или членови на семејството. Од тие причини активностите за одбележување на светскиот ден за прва помош ќе започнат во предшколските установи, детските градинки каде инструкторите за прва помош на Црвен крст од Охрид на најмладите ќе им пренесат знаења и ќе им презентираат техники за укажување на прва помош и самопомош, соодветни на нивната возраст. Утре на градскиот плоштад Свети Климент Охридски со почеток од 12 часот предвидени се јавни едукативни презентации на најнови знаења и техники за укажување прва помош од страна на инструктори по прва помош и парамедици на Црвен крст Охрид, Црвен крст Зеволде Холандија и од Националниот здравствен сервис на Холандија. Во тие рамки парамедиците на Црвен крст Охрид ќе изведат и две показни вежби на спасување и укажување на прва помош на повредени според соодветно сценарио. Познатото македонско древно светилиште Свети Јован Крстител, попознат како Бигорски манастир, го одбележува 11 септември денот на отсекувањето на чесната глава на неговиот славен патрон и небесен застапник великиот пророк, претеча и крстител Господов Јован. По тој повод директно го вклучуваме колегата Боби Јанковски да ни ги каже деталите за овој настан. Оно што е прави посебна годинашната прослава во Бигорски е тоа што вечер во четворица членови на Бигорското братство ќе бидат постижени во светиот монашки ред за прв пат во поновата историја на македонското монаштво. Во една вечер ќе бидат замонашени четири лица. Светиот чин може вечерва да се види во Бигорскиот манастир во 18 часот и 30 минути. А вечер висто така се очекува неколку илјади лица, верници да го посетат Бигорскиот манастир, за кој ќе се подготви заедничка братско-сестринска трпеца. Сите оние кои што нема да имаат можност да бидат вечер во Бигорски, предлагам да останат на нашата фреференција, бидејќи се тоа што вечер ќе се случува, ние ќе го имитуваме во вечерните вести. Инаку утре, во 7 часот и 30 минути, сутринска литургија започнува прославата, додека во 9 часот е златоустовата литургија на која ќе се начелствува митрополитот Тимотеј. Трошоците на живот во месец август биле поевтени од лани истиот период, но и од предходните два месеци од оваа година. Најголемо намалување е забележено кај овошјето и зеленчукот, млечните и месните производи, говори најновиот извештај на Државниот завод за статистика. Поголемиот број охриѓани делат и став дека цените за основните трошоци се реални, па дури и подпросечни споредбено со минатите години. Трошоците на живот во август годинава во однос на предходниот месец бележат намалување од 0,1%, додека во однос на август лани намалување од 0,3%. Кај цените на мало има зголемување од 0,4% во однос на јули, а во однос на август лани намалување од 0,2%, говори најновиот извештај на Државниот завод за статистика. Намалувањето на индексот на трошоците на животот од 0,1% во август 2016 година
Во споредба со предходниот месец е резултат на пониските индекси на замрзнатото овошје за 2,9%, свежото и разладеното овошје за 2,5%, оризот за 2,4%, брашното и другите житарици и компирот за 1,7%, другите прехранбени производи за 0,7%, сувото овошје и јаткастите производи за 0,6%, сирењето и урдата за 0,5%, другите пекарски производи и другите преработки од месо за 0,4%, млечните производи за 0,3% и сушеното, соленото и чаденото месо за 0,2%. Во август, исто така, намалување на индексите на трошоците на животот е забележано и кај централното грејење за домакинствата за 10,7%, течните горива за домакинствата за 5,8%, течните горива и мазива за 3,0%, гасот за домакинствата за 2%, информатичката опрема за 1,9%, средствата за лична хигиена и здравје за 1,3%, услугите за лична хигиена за 1,1%, резервните делови и опремата за собствен превоз за 0,6%, обувките за 0,4% и средствата за чистење и одржување на станот за 0,2%. Пораст на индексот на трошоците на животот во август 2016 година во споредба со предходниот месец е забележан кај месото за 1%, шекерот, джемот, медот, чоколадата и кондиторските производи за 0,9%, свежиот и разладен зеленчук освен компирот за 0,7%, млекото и безалкохолните пијалаци за 0,3% и замрзнатиот зеленчук и сушениот зеленчук за 0,2%. Ги прашавме охријани што мислат за августовскиот ценовник и севкупно за трошоците изминатиот месец. Претежно се троши на храна, за други луксузи немат пари. На храната претежно е трошиме парата. Една кошничка, например, за еден човек би било потребно 10.000. Па најмалце за 13.000, најмалко што може за трошено семејство, 4 не може. Па на храната, само храната, друго. Други да трошка се плюс. Равномер. Значи не одираме што се вика или на обувки, на кој храна. Не се ограничуваме на ништо. Ако купувате поскапо, поеќе ви треба. Многу не внимавам на да се поразлика, да се поевтини, не внимавам. Тоа што ми треба купувам, знам дека има тука добри производи, добри цени. Дали мислите дека сепак цените се високи или нормални? Нормални се, дури се пониски од некаде. Единствен пораст на индексите на трошоците на животот е забележен кај авионскиот превоз на патници за 43,5%, болничките услуги за 3,5%, велосипедите за 0,7%, текстилот за домакинствата за 0,6%, туристичките пакет аранжмани за 0,5%, малите електрични апарати за домакинствата и алатите и опремата за куќа и градина за 0,3% и лековите, накитот и часовниците за 0,2%. Во организација на Завод и музеј од Охрид беше отворена самостојна изложба на турскиот уметник Мустафа Џевад Аталај, насловена инкрипција «Жена во простор». Аталај истакна дека ова е негова прва изложба во Охрид и Македонија, но дека е големо задоволството да се биде во еден ваков прекрасен град кој изобилува со богата култура и историја. Изложбата на турскиот уметник Мустафа Џевад Аталај ќе биде отворена до 16. септември. Во спомен куќата на Христо Узунов беше отворена самостојна изложба по наслов инскрипција «Жена во простор» на турскиот уметник Мустафа Џевад Аталај. Ова е моја прва изложба во Охрид, како и прва посета на овој прекрасен град. Големо е задоволството да се биде тука затоа што Охрид истовремено има историја и култура и мислам дека е навистина прикладно мојата изложба да биде отворена токму тука, истакна уметникот Мустафа Џевад Аталај. Јас во моментот која се припремав за изложба да имам во Охрид, употребив техника акрилик на платно и истовремено од композиција од турска култура и писменост. Мустафа Џевад Аталај е роден во Караман, Турција. Дипломира на Универзитетот Селчук, докторира на Гази Универзитетот, а од 2013 година работи како лектор на Намик Кемал Универзитетот во Текердак, Турција. Зад себе има 9 самостојни изложби, а учествувал на 400 колективни изложби. 20 години веќе што се занимавам, освен со педагогија, значи како професор, се занимавам со слободно сликарство,
да сликам многу сакам, затоа што доаѓам во различна комуникација со луѓе и поубаво ме разбираат и ги разбирам луѓево. Изложбата на турскиот уметник ќе биде отворена до 16 септември, а е во организација на Завод и музеј Охрид. Волонтерите од Црвен Крст Охрид со представата Фортуна понесаа силни аплаузи и овации од публиката во Требиње, која вчера со големо внимание го следеше театарскиот перформанс на младите аматери, но големи изведувачи на големата сцена. Театарската представа Фортуна е во режија на Маре Ристеска и Весна Терзиоска. Оваа средба на младите во Требиње ќе ја зајакне и прошири постоечката соработка на двете организации на Црвен Крст. Во 4-дневна посета на Црвениот Крст во Требиње, Босна и Херцеговина, се наоѓа делегација на Црвен Крст од Охрид, составена од членови на театарската група на волонтери. Синоќа тие во Домот на млади во Требиње има успешен настап пред публиката со изведбата на театарската представа Фортуна во режија на Маре Ристеска и Весна Терзиоска. Оваа средба на младите во Требиње ќе ја зајакне и прошири постоечката соработка на двете организации на Црвен Крст и во делот на театар Арската уметност со дефинирање на учевството на волонтери на Црвен Крст од Требиње на аматерскиот младински театарски фестивал Вдиши театар следната година во Охрид, сметаат од Црвениот Крст од Охрид. Инаку целта на овој аматерски младински театарски фестивал е потикнување на средношколците во градот Охрид за искористување на својот театарски потенцијал, креирање театарска игра и прикажување театарски представи. Фестивалот Вдиши театар е можност за промоција на работата на драмските секции од училиштата, но и потик за професорите во осмислување и креирање на драмски текстови. Самиот фестивал ќе биде еден чекор напред во подигнување на театарската култура, не само кај младите, туку и кај останатите граѓани, а воедно и избогатување на културната понуда во градот, велат од Обштинската организација на Охридскиот Црвен Крст. Охридските кошаркари од клубот АВ Охрид го одиграа првиот контролен надпревар пред почетокот на сезоната. Односно во нивната мини турнеја низ Црна Гора убедливо славеа над клубот Приморје од Херцег Нови. Во одвај за најновите случувања од US Open, Србинот Новак Ѓоковиќ и Швајцарецот Вавринка ќе се пресметаат во утрешното големо финале откако првиот и третиот носител успеаа да слават во синокешните полуфинални пресметки. Новиот кошаркарски прволигаш составот на АВ Охрид, втора сезона поред, еден дел од подготовките за новата сезона ги одработува во Црнагора. Избраниците на тренерот Петар Чочоровски вчера го одиграа првиот контролен надпревар пред почетокот на сезоната, воедно прв меч во мини турнејата низ Црнагора, во кој славеа убедливо над Приморје од Херцег Нови со резултат од 63-86. Клубот за кој се најавува дека сезонава ќе биде пријатно освежување во првата лига, во Црнагора ќе одигра уште неколку тест дуели пред враќањето во нашата држава. Во продолжение на дневников следува графички приказ на О2 Метео.
Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно попладне.